За кредити општина Штип годишно ќе плаќа близу 4 милиони денари. Првите пари за оваа намена треба да се дадат најдоцна до август годинава. Меѓутоа, средствата ќе бидат некаде меѓу 3,5 милиона до 4. Значи, сепак оставаме некоја резерва за да сме сигурни дека ќе се исплати точно и на време. Станува збор за близу 1 милион евра кредит кој општината ги зеде од Светска банка и јапонска Џајка за изградба на платформи на отиња и реконструкција на филтер станицата. На двете места општина Штип должи по приближно половина милион евра кои треба да ги враќа по точно утврден план. Министерството за финансии добивме начинот на плаќање, односно амортизациониот план, кој почнува да се реализира сега од некаде во осми месец 2014 и ќе се отплаќа до 2022 година. Во случајот со Светска банка, општината потпиша договор за кредит од 2 милиони евра, но заедно со проектот платформи се откажа и кредитот. Вкупно беа потрошени околу 450.000 евра, од кои општината дел веќе врати. Значи, остануваат уште 23 милиони денари за враќање, кои што ќе бидат враќани, отприлика, значи, во просек зборам, согласно амортизациониот план, кој што сѐ уште го немам видено и не е бил предмет на комисија, отприлика 1,5 милиони денари, како што реков, годишно. Каматата која што е исплатена на крајот на 2013 е некаде околу 76.000 денари, значи тоа е една многу мала камата. Инаку, средствата за кредитот, но и 12 милиони денари кои Министерството за култура ги префрла на општината за реализација на Макфест, беа причина за почнување постапка за ребаланс на буџетот.